нормальні. Так, а кайва Сімона? Кайва Миша? Правоагул і? І квадрат. Кубите річем 3-4. Ке треба ви ова масичка да си ги составите овие геометриски слики, што се внатре, на делови, и да си помагате едни со други. А вие треба заедно тројцата да работите на составување на овие делови. Ајде да видам. 3-4. Писмото, за која форма станува збор и болесното игриво составување. Ева, која форма да составуваш ти? Готов сум! Да видиме. Што заставувавте вие? Ние круг. Круг? Да. И ние. И ние. Исто! И во исто време завршивте. Вие која форма да заставувавте? Јас квадрат. Вие? Право? Јас правоагул. Така, а ти? Квадрат. Сега ќе се надпреваруваме. Де се надпреварувате во парови по двајца. Да, како да направиме парови? Можеш ти тука да дадеш нова масичка? Ајде ти тука застани. Во неа, ете така, вие двете може така? Вие две, вие двајца, вие двајца. И вака ќе направиме тука, имаме приказни. Вашата задача ќе биде да ми ги составите приказните и потоа да ми раскажете, да ми кажете за која приказна станува збор и кој дел од приказната е тоа. Може така? Сме ги учеле приказните, познати. Приказна кајва станува збор? За пепелашка. А, пепелашка, ајде сега составете. Вие сте готови? Да. За која приказна станува збор кајва? За пепелашка. Пепелашка, и што се случува тука во овој дел од приказната? Кога пошел принца да го бара чевлето и да го дали чевлето. А, да го пробава чевлето на принца, на пепелашка. Значи да открие која е пепелашка, така? Но каде сте ви, Евгенија? Добро. Малку да ја составите поинако, мисля, че ни треба да се распоредат деловите. Малку поинако распоред на деловите. Сакате вие сега да се замените со Васко и со Ането? Да. Вие сте готови? А измешајте ја вашата слика. Измешајте ги деловите од вашата слика. Ајде и вие измешајте ги деловите од вашата. Убаво измешајте ги, добро. Ајде сега заменете се Димитар и Бојан, одете на местото на Васко и на Ането. Ајде, оставете ги тие таму да видиме дали ќе успеете да се надпреваруваме кој од вас ќе ја состави побрзо спиката. Танграми. Може така? Така, сме играле танграми. Така сме се одама да ги ставуваме оние танграми што јас сум ги направила. Туку вие ќе си направите секој за себе своји делови од танграм и се одам да се ставуваме. Полето. Значи, ако имате таму жолто крупче во полето, треба да знаете дека треба да бојте со жолта бојичка. Како ја бојите? Добро. Еве, овде, например, со сина бојичка требува форма да ја обоиш. Овде треба да бојите на бојичка да обоиш. Внимавајте, значи, со каква бојичка е крупчето на црта на ово форма, и со таква бојичка треба да го бојите бојичка. Ooh.
јас ќе покажам на едниот пример како треба да го изрежите. Како треба да го одрежите, и внимавајте тука. Значи, вака ќе внимавате по линијата убаво, да не си ја расипиме линијата. Е, значи, ова делче ќе го отсечам и ќе го зашивам како вакво. Значи, од линијата до линијата, потоа вртам на другата страна, наваму и вака да го отсечам жолтиот дел, а да не ги оштетам останатите делови, значи, внимавате. Договорено? Да. Еве сега како ми останаа другите делови. Ајде, земи си ги кајтеве и направи го тоа. Ајде сега да започнеме заедно. Прво да започнеме од капчето. За капчето која форма имаме? Ова. Како се вика таа форма? Триаголник. Триаголник. Значи, внимавајте, малечко триаголниче станува збор, не треба да биде големо. Ставете си го најгоре. Жолтиот квадрат. Ајде сега ставете го жолтиот квадрат. Тоа ќе му биде главчето. Да. Така, сите сте готови со тој дел? Ајде се годиме понатаму. Од какви делови е составено телото тука? Погледнете го телото, најпрви на сликата. И составете го. Од триаголници, значи. Ајде составете го. Само внимавајте како се поставени триаголниците. Добро. Сега ќе ги залепиме со продирно лепилче, секој делче за другото делче до него. И ќе си направиме украса во нашата училница. Може така да направиме? Еве тука вака горе ќе си ги ставиме да не стојат како украс. Хајде тоа да го направиме, само се продирно лепилче. Задачи кои што ќе треба да си ги извлечете, ама да видиме на кој каква задача ќе му се падне договорено. Например, каква задача ќе си извлечиш по случаен избор. Со рачето тука внатре, во кукичката, ќе го ставиш рачето и вака ќе прошиташ малце со рачето внатре, ќе си извлечиш која задача ќе си ја добиеш, таа задача ќе си ја решаваш. Договорено така? Да. Ајде да видиме тука, еве вака. Ваша ќе биде оваа кукичка, а ваша ќе биде оваа. Ајде да видиме што имаме тука. Пронајде го на трапникот. Во двете слики. Значи, во двете слики, која работа не припаѓа да биде таму. А така, ти треба да си поврзуваш сенката со предметот. Ајде, поврзувај си со моливчета. А не, тој има, пронајди го на трапникот, тука пишува. Значи, треба да пронајдеш што не припаѓа тука. Ај, проверете си да видите дали е точно едно со друга. Еве, ја ни ја покажи му да видите. Добро, ајде се ги извлечете си уште една задача да видиме од кукичката. Ставете ги тие искористените настрана, немој да ги ставате внатре. Ете така, одберете си уште по една задача. Ајде да видиме што си добивте сега. Уште една задача си извлековте вие. Ајде да видам што е ова, пронајди ја сенката. Значи, помогни му на бродчето да си ја пронајде сенката. Ти мислиш дека тоа е сенката на бродчето. Зошто мислиш така? По кои делови така заклучи? Оти ова овде е, ова овде е, ова овде е, и ова е овде, и ова е тука. Значи, оној што е готов, може да се извлече уште една задача од кукичката. Меѓутоа, тие што ви се готови, ставајте се ги на страна. Јас сум готов. Еве сега. Ајде да видиме каква задача си доби сега. Заокружи ги сликичките што те подсетуваат на лето. Значи, сето тоа што те подсетува на лето, заокружи.